бавина. Денес ќе продолжиме со книгата на Ефесијаните. Фокусот наш ќе биде 19 стих од првата глава и може таму да свртиме, да отвориме. Ефесијаните прва глава, 19 стих. Ова ќе биде третиот елемент од специфичната молитва на апостол Павле. Првиот беше надежта, вториот беше наследството и за ова зборевме прошлиот пат во 18 стих. Павле овде се моли да очите на нивните срца бидат просветлени или бидат отворени од Светиот Дух, тие да можат да ги видат овие три благослови за кои Павле се моли. Зборевме дека како христијани имаме голема надеж и таа надеж ни доаѓа од повикот на Бог. И потоа Павле исто така се молеше тие христијани да видат какво масивно наследство ги очекува. И сега третиот елемент или благослов ќе биде моќта на Бог, која действува во христијаните и е во нив. Значи, ова проповед ќе биде нашиот фокус или продлабочување за Божјата моќ. Божјата моќ е клучна, е есенционална, таа ги овозможува надежта и наследството. Понатака ќе видиме дека како оваа манифестација или демонстрација на Божјата моќ се гледа. Тоа ќе биде од 20 стих па натака, но денес нашиот фокус ќе биде само 19 стих и фокусот на Божјата моќ. Ја уште еднаш ќе го прочитам стихот. 19 стих вика: колку е неизмерна величината на неговата сила во нас кои веруваме преку дејствувањето на неговата моќна сила. Овде апостол Павле користи 4 зборови за моќ. Првиот што го среќаваме е дунамис или сила, од каде доаѓа нашиот збор динамит. Чи може да го преведеме овој дел колку е неизмерна величината на неговиот динамит во нас. После го среќаваме зборот дејствување. Во оригиналот зборот е енергија, од каде го добиваме зборот енергија. И овде енергија или енергија значи реализирана или остварена или демонстрирана моќ. Уште Аристотел на времето ги дефинира овие два збора. Енергија е дефинирана како ефектуирана или ефективна моќ и дунамис како потенцијална моќ. Понатака ги среќаваме зборовите кратос и искус. Кратос може да се каже дека е внатрешна интерна моќ, која се изразува себе си во надминување на отпор, а искус е латентна или внатрешна сила. И сега сумарно овие дунамис, кратос и искус се приближно синоними и лежат во внатрешноста на Божјото битие, внатрешната негова моќ. Лежат во рамките на неговиот потенцијал. Додека енергија или енергија е неговата активна или ефективна или надворешна манифестација на моќ. Коментаторот Харолд Хојнер дава една добра илустрација, тоа е илустрацијата за булдожерот, да не ги долови овие појасно овие форми на моќ. Илустрацијата е следна, отворен цитат, илустрација за булдожерот. И Хојнер вика: булдожерот има способност, капацитет и потенцијал да бутка дрва. Тоа е дунамис или динамитот. Гледајќи во него се чувствува неговата вродена сила. Тоа е искус. И кога неговиот мотор рика и почнува да се движи, неговата моќ станува очигледна. Тоа е кратос.
Меѓутоа, кога тој почнува да ги бутка дрвата и да соборува се пред него, се гледа активноста на неговата моќ или демонстрацијата на неговата моќ, и тоа е енергија. Затворен цитат. Значи, стихот може да го преведеме вака. И колку е неизмерна величината на неговиот динамит во нас, кој веруваме преку активната енергија на неговата моќна сила. И гледаме овде дека апостол Павле натрупува зборови на моќ со цел да покаже или да опише дека се работи за енормна и безгранична сила. Да покаже дека се работи за неискажливо голема сила. И на овие христијани, на кои им пишува, веќе им е дадена оваа моќ. Преку моќта на Бог тие сте спасени и преку моќта на Бог тие го живеат христијанскиот живот. Христијаните веќе имаат дадено моќ. Во Павле вика во Тимотеј, 2 Тимотеј 1:7, Бог не ни даде дух на плашливост, туку на сила, љубов и благоразумност. Тука благоразумност е зборот само дисциплина или само контрола. Значи Бог не ни даде дух на плашливост, туку дух на сила. И Павле се моли овие христијани да видат колку масивна, колку голема, колку гигантска е оваа сила која ги спасила. Не се моли повеќе сила да им биде дадено, с 50% им е дадено и сега они треба да направат некои гимнастики плюс некои религиозни дела и плюс 50% да им биде дадено. Не, цела сила, цела моќ е дадена и молитвата е нивните очи да се отворат да видат за каква масивна сила се работи која е веќе во нив. И во оваа проповед ќе разговараме или ќе разработиме 4 вистини за Божјата моќ. Ќе разговараме за првата, таа е дефиниција на Божјата моќ. Втората ќе биде природата на Божјата моќ, третата карактеристики на Божјата моќ и четвртата демонстрација на Божјата моќ. Значи дефиниција, природа, карактеристики и демонстрација. Тоа ќе бидат 4 вистини кои ќе ги разгледаме денес оваа проповед. Да почнеме со првата, дефиниција на Божјата моќ. Моќта на Бог е неговиот есенционален или неговиот суштински атрибут. Моќта е основата на сите Божји атрибути или карактеристики. Сите Божји дела, сите Божји активности, сите Божји дејства, сите негови ветувања се спроведуваат и се прават преку неговата моќ или сила. Неговата моќ е безгранична, безкрајна, без лимити, без блокади, без некои притеснувања. Нема лимитација или бариера на неговата моќ. Неговата моќ е апсолутна, е змечувачко силна. Никој ништо не може да застане на патот на Божјата моќ. Во Еремија 32:17 вика пророкот: Господи Боже, Ти го создаде небото и земјата со силата Твоја голема и со крената рака. За Тебе не постои ништо невозможно. Битие 18:14 се прашува има ли нешто невозможно за Господ. Матеј 19:26 Исус ги погледна и им рече: за луѓето тоа е невозможно, но за Бог се е можно. Јов 42:2 Јов вика: Твојата моќ е безкрајна, се што ќе наумиш можеш да направиш. Че се е можно за Бог. Нема ништо тешко, нема никаква бариера, никаков лимит. Се е можно. Тој може апсолутно се да направи. Тоа е семокниот. Во Битие 17:1 пишува: Аврам имаше 99 години, кога Господ му се јави и му рече: Јас сум Ел Шадај. Тоа значи јас сум Бог семокниот. Чекори по мојот пат и биди непорочен.
Бог вика, јас сум семокниот, ја можам се да направам. Нема ништо тешко за мене. Во Марко 14:62 Господ Исус го користи името на Бог и го идентификува како сила или моќ. И се користи генетивната форма од дунамис. Во Откровение 1:8 Бог вика, јас сум алфа и омега, почетокот и крајот, кој е, кој беше и кој ќе дојде семокниот. Овде зборот семокниот е пантократор, тоа значи тој кој има целата моќ, апсолутно целата сила. И кој ќе размислиме подлабоко или пологично, Бог мора да е семоќен во неговата суштина, бидејќи е првата демонстрација или првата манифестација на моќ. Првиот извор или корен или почетник на моќ мора да е семоќен. Зошто? Зошто сите последователни манифестации на моќ мора да се помали од првата. Изворот мора да е поголем од тоа што излегува од него. И се после тоа. Значи имаме основа, корен и последица, и таа е Бог, кој е првиот зачетник на моќ. И затоа по дефиниција мора првата причина на моќ да е семоќна. Значи моќ може да дефинираме како капацитет, способност, потенцијал да се направи, да се спроведе или да се генерира нешто. Значи капацитет, способност или сила или потенцијал внатрешен да се генерира, да се направи или да се произведе нешто. И бескрајна моќ има бескрајен капацитет, бескрајен потенцијал да генерира бескрајни дејства и способности. Таа е првата точка за која, или првата вистина која опишавме, дефиниција на Божјата моќ. Втората точка или вистина е природата на Божјата моќ. Природата на Божјата моќ. Божјата моќ им и дава живот и актуализација или енергија, може да кажеме, на сите други атрибути на Бог, на сите негови карактеристики. Што би било од Божјата правда ако Бог нема сила таа правда да ја спроведе? Што би било од Божјата милост ако Бог нема сила или моќ таа милост да ја спроведе, да покаже милост на грешници како нас? Што би било од Божјиот план, Божјата волја, Божјиот декрет, Божјата шема, ако Бог нема сила, нема способност таа шема, тој план да го спроведе у реалност, у акција? Што би било од Божјиот гнев и јарост и лутина за гревот, ако тој нема сила, нема способност да ги казни тие што грешат, да ги спроведе на суд и казна сите грешници? Како би можел Бог да спаси од гревот, од пеколот, од смртта, од ѓаволот, ако нема моќ, ако нема сила во неговото битие? Што би било од Божите ветувања, ако Бог нема сила и е слаб и не може да ги спроведе тие ветувања во реалност? Ние се надеваме на тие ветувања, но ако нема сила, тие не можат да се спроведат. И гледаме дека моќта на Бог, како негова совршеност, им дава живот и актуализација на сите други атрибути и негови карактеристики. Сега во теологијата се прави разлика меѓу апсолутна моќ и декретна моќ. Се прави разлика или дистинкција меѓу тие две видови на моќ. Апсолутната моќ, Бог може да направи се што сака. Значи има апсолутна, безгранична, бесконечна, безлимитна моќ. Ништо нема тешко
за него. Има апсолутна змечувачка мок над сите работи. Но таа апсолутна мок се канализира, се спроведува, се насочува според неговиот декрет или според неговијата волја или според неговиот план. И неговиот декрет пак е ангажиран или воден според неговата мудрост. И оваа дистинкција помеѓу апсолутна и декретна мок ја гледаме на пример во Матеј 26 глава, 53 до 54 стих. Ситуацијата е Господ Исус доаѓа да го уапсат. Петар се обидува некако да го спаси и Господ Исус му вика на Петар: вика, мислиш ли дека не можам да се помолам на мојот Отец и тој да прати повеќе од 12 легиони ангели, но како ќе се исполнат писмата ако ова не се случи? Една легија ангели се 6000 ангели, може да кажеме. 12 легии или легиони ангели, тоа се 72.000 ангели. И од Стариот Завет знаеме дека еден ангел може во една вечер да убие 185.000 силни војници. Значи во една вечер може 185.000 војници да ги збрише. И сега овие 72.000 ангели кои може Исус да ги повика, може да збришат или да убијат над 13 милиарди луѓе во една вечер. Значи овие ангели може да го збришат целото човештво, не само тогаш, туку и денес, во една вечер. И на Господ Исус не му требаат ангели, тој може само со збор да каже и сите овие војници да исчезнат. Сите овие војници да ги доведе во смрт. Како што ги донел во постоење, како што ги одржува, ги движи, им дава живот, нели, они се таму, Господ Исус ги одржува и им дава живот, така може со збор да ги однесе у непостоење, да исчезнат, да ги снема. И зошто тоа не го прави? Зошто тоа не е според неговиот план, не е според неговата волја. Неговата силна, апсолутна, масивна мок е регулирана според писмото, според Божјиот збор, според неговиот декрет. Истата дистинкција може да видиме и во искушенијата на Господ Исус од страна на ѓаволот во Матеј 4 глава. Овде теологот Гералд Бреј во неговата книга Атрибутите на Бог вовет го пишува следното и вика, отворен цитат: Господ Исус не можеше да действува за да покаже дека е Бог. Тој беше совршено способен да одбие да изврши ѓаволската наредба. Знаеме дека тој сигурно бил способен да ги претвори камењата во леп, инаку немаше да биде вистинско искушение. Но тоа не беше она што тоа го сакаше да го направи и затоа го одби. Бог можел да уништи сатаната ако избрал тогаш, но му дозволи да живи и да действува како кнез на овој свет. Затворен цитат. Значи, сатаната му вика на Исус: гладен си, не си јаден 40 дена, 40 ноќи, направи ги овие камења леп. Имаш мок, имаш апсолутна мок. Исус одбива, зашто тоа не е според неговата волја. И Господ Исус можел тогаш да го уништи ѓаволот, можел тогаш да го фрли у пеколот многу лесно и да нема веќе ѓавол. Но тоа не било според неговиот план, според неговиот декрет. Че гледаме дека апсолутна, тотална, змечувачка, масивна, безгранична мок е регулирана, е канализирана, е водена според неговиот декрет, според неговиот план. Бескрајна мок е водена од бескрајна мудрост
а бескрајна мудрост пак е од водена бескрајна волја и бескрајна светост. Добро објаснување дава пјуританскиот теолог Стивен Шарнок во неговата книга Атрибутите на Бог и го пишува следното за овие дистинкции, вика отворен цитат: мудроста е фиксирање или позиционирање на реалноста на нештата, мерките и комплетноста на нивните битија. Мокта е доделување на тие нешта, комплетност и битие. Неговата мок е неговата способност да действува, а неговата мудрост е директорот на неговото действување. Неговата волја наредува, неговата мудрост води, неговата мок ефектуира. И сега вика, волјата на Бог е коренот на се, мудроста негова е водачот на се, а мокта негова е основачот на се. Затворен цитат. Во оваа точка може исто така да кажеме дека Бог не може да направи нешто, иако е апсолутно семоќен, нешто што е спротивно на неговата природа. Тој се што прави у хармонија, согласно, со синк, со неговите свети атрибути и карактеристики. Иако Бог е семоќен, тој не може да прави логични абсурди или математички контрадикторности. Едвид Вирнерга во неговата книга Природата на Бог и истражување во божествените карактеристики вика, отворен цитат: Бог не може да го поништи минатото, тој не може да направи математички абсурд, како да предизвика бројот 3 да биде помал од бројот 1 или да создаде суштество идентично со себе. Затворен цитат. Значи Бог не може да прави логични абсурди или математички контрадикторности или временски конфликти или парадокси. И ако кажеме би можел, тоа не би било манифестација на мок или на семокност, туку тоа би било манифестација на слабост, бидејќи Бог ќе оди во спротивност на својата волја и својот декрет. Нели? Бог го поставил универзумот според својата мудрост, според својот декрет, каков што е. Времето го поставил како што е, математичките закони ги поставил како што се, логичните закони ги поставил како што се. И ако ги прекрши тие, ќе оди во спротивност со неговата волја и декрет. Понатаму Бог не може да направи греф. Библијата кажува во Тит 1 и 2 и Евреите 6:18 дека Бог не може да лаже, бидејќи лажењето е спротивно на неговата природа. Правењето на греф обично овде во светот се гледа како сила, се гледа како способност, но правењето на греф е во реалност манифестација не на мок, туку на слабост. Гревот е морален дефект, е темна болест, е падната декаденција. Тие што се во греф покажуваат дека се морално дефектни и болни. Покажуваат дека се многу слаби, дека нема мок во нив. Што повеќе човекот е заробен, тоне, е во ланци на греф, е зафатен во греф, толку покажува дека е слаб и дека нема сила во него. И сега Бог, кој е бескрајно силен и моќен, има морален интегритет, нема никаква слабост или дефект во него, и бидејќи има бескрајна и безгранична сила и моќ, тој е бескрајно и безгранично одделен од слабост и од греф. И не може да биде корумпиран од злото. Значи, до сега видовме две вистини за Божјата мок, зборавме за дефиниција на Божјата мок и за природата на Божјата мок, и сега ќе видиме третата вистина, карактеристики на Божјата мок. И овде ќе има три карактеристики на Божјата мок. Првата ќе биде Божјата мок е бескрајна. Божјата мок е бескрајна. Бескрајност по дефиниција, самиот зборник кажува, е немање крајност, немање граница, немање лимит, немање бариера.
Бескрајност е перфекција на Божиото битие, неговата есенционалност, неговата срж. И тој што ја дефинира конечноста, тој што ги става параметрите на конечноста, мора да е надвор од таа конечност, тоест мора да е бесконечен. Мора да е надвор од конечноста. А кој е тој што ја дефинира конечноста? Тоа е Бог. И невозможно е да имаме две битија кои се бескрајни. Две или повеќе битија. И овде го гледаме абсурдот или нонсенсот на политеистичните религии, кои аргументираат дека има повеќе богови. Ако се претпостави дека може да има две бескрајни битија, тогаш тие битија во суштина не би биле бескрајни. Зошто? Зошто да, ако правиме разграничување меѓу две битија или повеќе битија, тоа разграничување се прави врз основа на некоја граница, врз основа на некој лимит, врз основа на некој параметар. Но моментот кога ќе кажеме дека едно битие има граница, има параметар, има бариера, има лимит, тогаш тоа битие веќе не е бескрајно. Така да имање две бескрајни битија, две или повеќе, е логична контрадикција. Една добра поента што ја прави A.W. Tozer во неговата книга Атрибутите на Бог, том 2, кажува дека иако Бог дава енергија, живот, способност и сила на се што создал, ангели, луѓе, растенија, животни, се што гледаме, сепак тој никогаш не ја губи таа моќ. Секогаш останува неговата моќ иста. Неговата моќ не се намалува. Например, јас, ако дадам нешто, јас веќе го немам тоа што ќе го дадам. Ако ја дадам мојата кола, ја поклонам, ја веќе немам кола. Но Бог дава моќ на луѓе, ангели, на растенија, на се, а сепак ја задржува. А сепак останува ист како што бил пред да даде. Тоа што ни кажува? И кажува многу интересна работа, дека Бог и неговата моќ се безгранични. A.W. Tozer вика, отворен цитат, кога Бог ја излева својата моќ врз човек, тој се уште ја задржува таа моќ. Бог не може да даде ништо од себе си. Бог не може да се откаже од ништо од неговата моќ. Зашто ако го направи тоа, би бил помалку моќен отколку што бил порано. И ако би бил помалку моќен, не би бил совршен, зашто совршеноста значи да имаш сета моќ. Но Бог им дава моќ, ангели, аркангели, откупени луѓе, планини, мориња, звезди, планети, но тој не се откажува од ништо, не станува помал отколку што бил порано. Неговите батерии никогаш не се трошат. Затворен цитат. Значи, гледаме дека Бог дава моќ, а сепак останува ист во таа моќ. Неговите батерии не се трошат, таа моќ не се намалува, не станува помала. И тоа ни кажува дека неговата моќ е бескрајна. Неговата моќ никогаш не може да се исцрпи. И ова манифестации на моќ во Библијата се сега дека што ќе прочитаме, гледаме манифестации на Бог на неговата моќ. Езикиел и сувите коски во пророчката книга на Езикиел. Че имаме суви коски и одеднаш станува цела армија со органи, со крв, со месо, здив им е дадено на сите овие луѓе. Овие од суви коски цела армија е создадена, спремна за војна. Тоа е енормна манифестација на моќ. Не може да замислиме колку моќ треба да се издигне
сува коска и да се направи човек. Исто така Исус враќа и у Стариот Завет имаме реанимација на луѓе кои се вратени од смрт. Господ Исус враќа луѓе од смрт во неговата служба. Класичен пример е Лазар, кој 4 дена е у гробница, почнува да се распаја, почнува да мириса. Исус кажува збор и тој станува у живот. Значи имаме енормна манифестација на мок, а сепак таа мок никогаш не се троши, не се намалува, не ослабнува. За секогаш останува иста, за секогаш останува константна и стабилна. Таа е првата карактеристика на Божјата мок, дека Божјата мок е безгранична, нема граници. Втората карактеристика е Божјата мок е бесконечна. Бесконечна. Римјаните 1:20 го кажува тоа, Бог е опишан или неговата мок е опишана како бесконечна или како вечна. Оваа мок нема почеток и нема крај. И од почетокот и до крајот останува за секогаш иста. За секогаш силна, за секогаш турбулентна, за секогаш стабилна. Божјата мок никогаш не опаѓа во енергија или капацитет. Бог никогаш не се заморува, не се истоштува, нема потреба да спие. Во Исаја 40 глава, 28 до 31, Бог вика, зар не знаеш, зар не си слушнал дека вечниот Бог, кој ги создаде краиштата на земјата, не се изморува и не се изнемоштува. Неговиот разум е неисцрплив. Тој му дава сила на уморениот и јачина на изнемоштениот. Се уморуваат момчињата и младите луѓе паѓаат, оние кои се надеваат на Господ ќе обноват својата сила. Ќе кренат крилја како орли и ќе трчаат и нема да им биде тешко. Ќе одат и нема да се уморат. Чи Бог никогаш не се изморува, никогаш не се изнемоштува. Неговата сила е бесконечна. И Бог можел да направи многу повеќе од тоа што направил. Нели, можел да направи повеќе луѓе, повеќе животни, повеќе растенија, повеќе планети, повеќе звезди. Можел да создаде не еден универзум, туку милиарда универзуми, и не во 6 дена, него во 6 наносекунди или во 1 наносекунда. Значи, за Бог нема ништо тешко. Бог можел да создаде уште поголема разновидност и диверсикација у секој поглед во овој свет. Уште поголема убавина, комплексност и ред. Можел да го создаде просторот, да има повеќе димензии од 4. Можел да создаде еден објект да има повеќе од 6 степени на слобода на движење, не само 6. Чи во неговата природа, во Божјата природа се крие бескрајно повеќе мок од тоа што е манифестирано. Шарнок исто вика во неговата книга, отворен цитат, неговата мок сјае во се и над се. Во неговата природа има бескрајно повеќе мок, која не е изразена пред светот. Разбирањето на луѓето и ангелите, центрирано во едно суштество, не би можело да ја свати перцепцијата на бесконечноста на тоа. Се што може да се свати, се само мали рабови од него, мал дел. Затворен цитат. Значи имаме битие кое има бесконечна и безгранична мок. Ако може да замислиме, е битие кое нема лимити на неговата мок. Третата карактеристика на Божјата мок е Бог и неговата мок се независни. Тие не зависат од ништо. На Бог не му требаат инструменти, средства, механизми, апаратура, канали, врски. Тој има бескрајна мок. На него не му треба материја, енергија, информација, сила, маса или време.
Никакви инструменти, никакви средства, никакви канали, никакви врски, никакви механизми, ништо не е потребно. На Бог не му треба никаква помош, ниту асистенција, ниту совет. На Бог најмалку му треба човекот овде на земјата да ја исполни, да ја спроведе неговата волја. Најмалку му треба. А тоа што Бог не користи и не употребува овде на земјата, тоа е енормна привилегија и благослов. На Бог не му требаме ние воопшто. А нас Бог очајно ни треба. Microsoft фирмата, за да го одржува Microsoft оперативниот систем и другите софтверски апликации, вработува 100.000 инженери. Замислете, 100.000 инженери се вработени само да одржуваат еден оперативен систем и неговите апликации. Една фирма која работела само на дизајн на fighter jet авион, вработила 10.000 инженери само тоа да го работат. Моторот на авионот, поради неговата комплексност и што треба да се достигне неверојатен баланс, ќе биде купена од друга фирма. Таа фирма вработила само 10.000 луѓе да работат на дизајн на еден fighter jet авион. Гледаме дека човекот за да направи нешто комплексно, како оперативен софтверски систем или еден fighter jet авион, му треба енормен број на инженерски кадар. Му треба енормен интелект. 100.000 инженери да бидат вработени за нешто да направи. Но Бог во спротивно ништо не му треба. Тој е целосно независен. Неговата сила е слободна од било какви врски и зависности и механизми. Чарлс Спрџен вика, отворен цитат, Божјата сила е како него, самопостоечка, самоодржлива, најмокниот од луѓето не може да додаде ниту сенка да ја зголеми мокта на семокниот. Тој седи на непоткрепен трон и се подпира на безпомошна рака. Неговиот двор не го одржуваат неговите дворјани, тој не го позајмува својот сјај од неговите созданија. Тој самиот е големиот централен извор и зачетник на сета моќ. Затворен цитат. До сега видовме три вистини за Божјата моќ. Кажавме дефиниција на Божјата моќ, зборевме за природата на Божјата моќ и кажавме три карактеристики на Божјата моќ. Кажавме дека Божјата моќ е безгранична, е бесконечна и независна. Не зависи од никакви врски, механизми, средства или било што. И сега ќе преминеме на четвртиот елемент или четвртата вистина од проповедта, и тоа е демонстрација на Божјата моќ. Божјата моќ не останува затворена во неговото битие, туку излегува јавно надвор. И создава, креира работи. Значи, ја гледаме Божјата моќ општо во целата креација, во одржувањето на се што Бог создал. Едно е да создадеш, друго е да го одржуваш. Во спасението ја гледаме, исто така ја гледаме или ќе ја видиме во кулминација на сите работи на крајот на времето и ја гледаме во вечниот универзум на рајот и пеколот. И сега ние на кратко ќе се задржиме на креацијата, на одржувањето и на спасението, и патем фокусот на стихот е фокус на спасение, како Божјата моќ се гледа во спасението. Кажавме дека Божјата моќ е толку голема, толку енормна, толку безгранична, без лимити, без бариери, и дека Бог можел да создаде многу повеќе од тоа што го создал. Тоа што ние го гледаме како Божја демонстрација или манифестација е многу мало во споредба со неговата масивност. Артур Пинк во својата книга Атрибутите на Бог, во секција Моќта на Бог, коментира
на стихот Хабакук 3:4 и го вика следното, отворен цитат, вика пророкот Хабакук во визија го виде мокниот Бог како ги расфрла ридовите и ги превртува планините, зашто некој би помислил дека тоа дава неверојатна демонстрација на неговата моќ. Не е, вели нашиот стих, Хабакук 3:4 вика Пинк, туку повеќе тоа е скривање отколку покажување на неговата моќ. На што се мисли? На ова. Толку незамислива, толку голема, толку неконтролирана е моќта на Бог, што страшните грчеви што тој ги прави во природата ја кријат него што ја откриваат неговата бескрајна моќ. Затворен цитат. Значи, манифестацијата на сите негови дела, сите негови дејства, сите негови демонстрации на моќ, од една перспектива ја откриваат Божјата моќ, покажуваат дека таа е неверојатна, дека таа е раскошна, дека таа е масивна, а по друга перспектива, таа демонстрација или манифестација на моќ ја сокриваат. Зашто таа моќ е толку голема, толку масивна, толку неописливо безгранична, што креацијата и се во него и сите други манифестации на Божјата моќ ја кријат неговата величина. Што е толку голема што не може да ја откријат целосно. Да видиме на кратко за креацијата. Знаеме дека Бог создал се. Се видливо и се невидливо, тој го создал. Како што кажав, Бог можел да создаде многу повеќе од тоа што создал. И во квалитет, и во квантитет. Но тоа што е создадено е исто така страотно, комплексно и големо и убаво. Човекот се уште не го познава светот во кој живее, универзумот. Се уште не знаеме основните сили на универзумот. Кои се основните суштински сили, се уште не се знае. На цела наука, на цело истражување, на цела експериментација, не се знае. Човекот се уште не се познава себе си. После толку децении и децении на постоење, уште не се знае кој е. Не може да се најде. Да земеме, например, Земјата како е создадена. Земјата ротира околу Сонцето и плюс ротира околу својата оска и плюс е навалена со одреден тилт или наклон. Земјата не ја држи никој, нема некоја потпора, некоја задршка, некој кран. Таа едноставно виси во ништо и на ништо. А сепак се движи со толкова брзина околу Сонцето, се движи околу Сонцето со брзина од 107.000 километри на саат. И во исто време ротира околу својата оска со брзина од 1600 километри на саат и во исто време е навалена 23,5 степени. А сепак на Земјата ништо не се чувствува, тука сме статични, како да не се движи ништо, не летаат луѓе, не летаат коли, се градат масивни, огромни облакодери, не се чувствува ништо. Какви брзини се ова, каков дизајн е, ова е неверојатно. А сепак, никој и ништо не ја држи неа. Че се работи за моќ која е неописливо голема. Исто така, земеме нашата галаксија во која живееме, Milky Way-от. Оваа галаксија не ја држи исто така никој. Е како некоја завеса, растегната, а нема задршки, нема потпори, нема некој механизам да ја држи, едноставно виси на ништо и во ништо. Значи, ја гледаме Божјата моќ во најмалата честица, во атомот, до најголемата галаксија, универзумот.
Креацијата е енормно сведоштво за моќта на Бог. Понатаму гледаме моќта на Бог во одржувањето на сите работи. Како што кажав, едно е да создадеш, друго е треба да го одржуваш. Треба да му вбризгуваш живот, да му вбризгуваш енергија секој ден. Бог ги одржува сите ангели и демони. Бог го одржува целиот невидлив свет. А тој свет е покомплексен, пософистициран, понапреден од нашиот. Невидливиот свет на ангелите и демоните е многу понапреден универзум од нашиот. А сепак Бог ги одржува сите нив преку својата сила. Бог им дава живот на видливиот свет, на сите луѓе, на сите растенија, на сите животни, на сите птици. Сите се хранат, се напојуват, се оживуваат секој ден, секој саат, секоја минута, секоја секунда. Не треба да мислиме, тоа создадено, тоа така си постои, ќе си постои, на крај ќе прекине. Не, за да постои треба енергија, треба живот, треба дух, треба енергија да се даде. Не може тоа така да постои. Понатаму Бог ги одржува исто така вечните универзуми на рајот и пеколот сега. Сите души кои се во рајот и пеколот денес се одржувани од Бог. Каква енергија треба да се одржува една невидлива душа во постоење? Многу повеќе од едно тело кое се распаѓа. И сега финално гледаме моќта на Бог како се манифестира во спасението, и тоа е фокусот на апостол Павле у стихот. Павле вика: Бог ни покажа моќ на нас кога не спаси, кога не наново роди, кога не откорна од ѓаволот и неговото царство. Бог покажа моќ кога не воскресна духовно од мртвите, кога ни даде ново срце, кога ги ни опрости гревовите, кога ни ја даде праведноста на Христос. Бог манифестираше енормна моќ во нас. И тоа ќе го видиме во следните стихови, например од 20 до 22 стих од првата глава. Павле ќе листа 4 специфични начини како Божјата моќ е демонстрирана во човековата историја. Павле вика: таа моќ која го воскресна Христос, таа моќ која го седна одесно на Отецот, таа моќ која му почини се под неговата власт и го направи глава на црквата, таа истата моќ вас ве спаси. Таа иста моќ вас ве откорна од гревот, вас ве откорна од смртта, вас ве откорна од ѓаволот. Тоа го гледаме у стихот. Вика, колку е неизмерна, 19 стих, колку е неизмерна величината на неговиот динамит во нас, кој веруваме преку активната енергија на неговата сила. Значи, ние веруваме преку активната енергија на неговата моќна сила. Гледаме колку моќ е потребно да се спаси една душа. Неверојатна екзибиција на моќ е потребна да се спаси една душа. Ние не може да се спасиме самите себе. Ние тонеме во грев. Ние не може некој друг да спасиме. Тој тоне у грев. Само екзибиција на бесконечна моќ може да спаси една душа. И тоа го гледаме, таа екзибиција и манифестација на моќ е енормна, бидејќи таа моќ го воскресна Христос од мртвите, го постави одесно на Отецот, таа моќ го постави да е глава на црквата и му даде врховна власт над сите работи. И Павле се моли таа моќ која е во нас, која не спасила, која го одржува нашиот христијански живот, ние да видиме појасно, помасивно, поблиско и да действува во нашиот живот. Значи, да сумираме, во оваа проповед видовме 4 вистини,
кажавме за дефиниција, кажавме за природата на Божјата мок, карактеристики и демонстрација. Сумарно, кажавме дефиницијата на Божјата мок е неговата способност, неговиот потенцијал да креира, да создаде нешто. Во природата на Божјата мок кажавме дека таа е канализирана согласно неговиот волја и план и Бог не може да прави логични апсурди и контрадикторности и ниту па може да прави греф. Карактеристики на Божјата мок кажавме дека таа е бескрајна, нема граници, нема лимити, нема блокади, дека таа е бесконечна, секогаш е толку иста, толку турбулентна, толку константна, никогаш не се менува и дека Божјата мок е независна. Нема никакви инструменти, средства, механизми кои се потребни. Изборевме за и демонстрација на Божјата мок, кажавме дека Божјата мок се демонстрира во креацијата, во одржувањето на сите работи, во спасението и во рајот и пеколот. И сега ќе преминеме на примена. Што може да примениме од стихот и од Божјата мок? Ќе збориме за 3 примени. Првата ќе биде за довербата. За довербата. Бидејќи Божјата мок, како што кажав, е бескрајна, е бесконечна, е безгранична, нема лимити, нема бариери, нема ништо тешко за него. Замислете, нема ниту една тешкотија за Бог. Што е тешко, мачно, невозможно за нас, за него нема ништо невозможно. Нема ниту една тешкотија, ниту една бариера, ниту една мака, ниту една болест, што тој не може да ја излечи. Нема ниту една врата, што тој не може да отвори, ниту еден ланец и синџир, што не може да го скине. Нема ниту еден грешник, што тој не може да го спаси. Значи, нема апсолутно ништо тешко за него. Тој има апсолутна, масивна, безгранична мок. И бидејќи Бог има таква мок, што треба ние да направиме? Ние треба да се довериме на Него. И тоа да се довериме целосно на Него, у сите наши ситуации. Дали мали или големи, дали тешки или лесни, дали мачни или немачни. Треба целосно да се довериме на Него. Треба во се да се молиме на Него. Целосно да се предадеме на Него. Не да се доверуваме на себе, не да се доверуваме на некој друг, него целосно на Него и целосно на Неговиот збор. Нашиот татко кој не сака, кој не љуби, кој го бара најдоброто за нас во сите работи, е семоќен. Христос кој умре и воскресна за нас, ја пролеа својата крв, е семоќен. Има апсолутна целосна мок во своите раце. Затоа ние, браќа и сестри, треба целосно да се довериме на Него. Во се, во сите работи. Артур Пинк пишува, отворен цитат, христијанинот може да има доверба во ваков Бог. Тој е достоен за имплицитна доверба. Ништо не му е премногу тешко. Ако Бог беше лимитиран во мок, имаше ограничување на неговата сила, тогаш ние би можеле да очајуваме. Но, гледајќи дека тој е облечен во семокност, ниту една молитва не е премногу тешка за него да одговори. Нема потреба поголема или преголема за него да снабди. Нема страст пресилна за него да покори. Нема искушение премногу мокно за него да избави. Нема мизерија премногу длабока за него да ја олесни. Затворен цитат. Ние треба целосно, комплетно, тотално да се предадеме на овој кој има апсолутна целосна мок во своите раце. И не сака, умре за нас и го бара најдоброто.
Тоа е најмудриото решение, целосно да се предадеме на него. Втората примена е за гревот и мокта на Бог. Си се прашал ли што е гревот? Што е овој ентитет кој е толку одвратен и ужасен во очите на Бог? Во корелација со мокта на Бог може да кажеме дека гревот е манифестација на гордост, при што човекот е заслепен да ја види реалноста на семокноста на Бог и да се види себе си и неговата моќ. Гревот му вика на човекот дека тој е помоќен од Бог. Гревот му вика на човекот дека он може да се бори со Бог. Што мене може Бог да ми направи, си вика грешникот. Што може он мене да направи? Што мене ми може? Имаме вакви луѓе, среќаваме на евангелизација, за жал, и збориме за Христос, им кажуваме за гревот, кажуваме за судниот ден, кажуваме за пеколот и за рајот. И они викаат, ке дојде судниот ден, ја ќе му кажам неколку работи на Бог. Ке види тој. Мене он ке ме суди, ми кажува за пеколот. Гордоста му вика на човекот дека тој може да се бори со Бог. Дека неговата моќ е поголема од Бог. Значи, каква травестија, каква смешка, каква делузија, каква заблуда. Гледаме дека гревот е манифестација на незнаење за Бог. Луѓето едноставно не сваќаат дека се имаат собитие кое е незамисливо мокно и ќе се појават на ова битие на судниот ден како мртви. Не можат да замислат дека Божјата моќ нема граници, а тие се мизерни, бедни црви, кои не можат ништо да направат. Во први Коринтијаните 10:22 Павле вика во контекст на грев, зар се обидуваме да го предизвикаме Господ на љубомора? Еве го прашањето, дали сме посилни од него? Значи, секој грев е манифестација на горделивост, каде што ние мислиме дека сме помокни од Бог, дека ќе избегаме, дека нема да не види и дека ќе се бориме со него. Тоа е суштината на гревот. Мораме да не се играме со гревот, зашто не може да се бориме со Бог. Бог е незамисливо, страшно моќен. Едноставно мора да се покаеме, да ги предадеме оружјата и да кажеме, еве сум, спаси ме. Нема да се борам повеќе со тебе. Нема да бунтувам против твојот збор. Нема да се борам, ќе се предадам, ќе ги предадам оружјата, ти да ме спасиш и да ме земеш. Понатаму, третата примена е за стравот и со ова ќе завршиме. Стравот и Божјата моќ. Ние како христијани треба да видиме дека имаме безгранична и безконечна моќ во нас. Христос е во нас. Христос е со нас. И ако имаме безгранична, безконечна, безусловна моќ дадена во спасението, во Христос, од што да се плашиме? Од што треба да се плашиме? Нема поголема сила од Божјата сила која е во нас. Едноставно нема. Немаме основа да се плашиме. Имаме на располагање во нас семокност. Христос е во нас. Христос е со нас. Немаме основа да се плашиме, а факт е дека се плашиме. Факт е дека нашите срца треперат. Прашањето е зошто? Зошто се плашиме?
Зошто нашите срца треперат? Зошто кога сме исправени пред тешки ситуации, пред тешки болести, пред тешки луѓе, се плашиме? Зошто? Браќи и сестри, се плашиме зашто сме слепи. Зашто нашите очи не се отворени на нашата душа да видиме оваа семокност, оваа масивна безграничност која е во нас. Бог и Христос и неговата мок во тешки ситуации се многу мали, се многу незначајни, а ситуациите, луѓето, проблемите, болестите се многу големи и не заслепуваат и не може да видиме колку е мокта голема на Бог која е во нас и со нас. Кога ќе сватиме дека има енормна мок во нас која не спаси, има енормна мок во нас која го одржува нашиот христијански живот, нема ништо од што да се плашиме. Нема ништо. Било кој греф е победен, било кој грешник е победен, било која болест е победена, било кој проблем е победен во Христос. Кога ќе сватиме дека Божјата мок е во нас и е помокна од било кој греф, од било која ситуација, од било кој проблем, од било кој ѓавол и демон, нема од што да се плашиме. Ќе бидеме слободни од страв, слободни од трепет, слободни од вознемирување. Затоа не треба да се плашиме. Треба да се довериме целосно на Христос, треба нашето срце да биде мирно и спокојно во сите ситуации. Дали мали, дали големи, дали тешки, дали лесни, дали мизерни, дали не мизерни. Во сите ситуации нашето срце треба да е мирно и стабилно и кротко, зашто семокност, Христос е во нас, Христос е со нас и нема никој ништо што може да застане на патот. Имаме семокност дадена во Христос. Бог да ни даде очи, да видиме неговата мок, да се молиме тие очи да бидат отворени, да видиме каква мок ни дал Христос, дека Он е во нас и Он е со нас и сме во Него победници. Победници над гревот, победници над овој свет, победници над ѓаволот, победници над секој грев, победници над се. Да се помолиме. Господе, фала Ти Боже за Твојот збор, кој ни открива неверојатни вистини, дека навистина неверојатна мок манифестирана кон нас, кои бевме мизерни грешници, кои тоневме у грев, тоневме у чуриште, у жив песок, немавме нигде кај да се фатиме, немаше ни една гранка, ни еден камен и безнадежно викавме и Ти го слушна нашиот очај, нашиот глас и во Твојата семокност дојде и не спаси од тоа мучуриште, од тој жив песок, од таа бездна во која тоневме. Не очисти, не изми, не спаси и гледаме, Боже, дека Твојата мок која не спаси не е воопшто мала. Дека таа мок е неописливо голема. Да бидеме спасени од царството на ѓаволот не е мала работа. Бидеме спасени од духовна смрт не е мала работа. Да бидеме спасени од царот на светот кој е гревот, кој ги тероризира сите луѓе, не е мала работа. Да бидеме спасени од смртта, која е ужасот на целиот свет, не е мала работа.
да биде дадено совршена праведност, како бесплатен подарок. Таа праведност на Христос не е мала работа. Фала ти Боже за енормната екзибиција на мок во нашиот живот. Тој енормен благослов. И се молам Боже, запечати го тоа во нашите срца. Отвори ги нашите очи да видиме колку голема е Твојата мокност. Дека имаме битие кое неговата мок нема пропорции, нема граници, нема бариери. И дека тоа битие, дека Ти си со нас. Ти си во нас. И Ти ќе одиш пред нас во нашиот живот. И затоа, Боже, помогни ни да не се плашиме, помогни ни да се тргнеме од било кој греф и целосно да се довериме на Тебе. Помогни ни да се покоруваме на Твојот збор, дај ни радост, дај ни восклик и дај ни триумф во Христос и во Неговата моќ. И во Неговото име се молиме. Амин.